И секогаш и во вековите на вековите. Амин. Иди горе. Колку се мили Твоите спеалишта, Господи на силите, топне душата моја, сакајќи да е во Господовите дворови, срцето мое и телото мое со радост зема. Вичката си наоѓа спеалиште, и ластовичката гнездо каде што ќе ги положи пилињата свои, а јас при олтарите Твои, Господи на силите, Цару мој, Боже мој. Блажени се оние кои живеат во домот Твој, тие постојано Те фалат. Блажен е оној човек кој заштита бара кај Тебе, во чие срце се патиштата Твои. Преминувајќи родината плачот, тие наоѓаат извори во неа, и дожд ја покрива со плодоноси. Минуваат од сила во сила, се јавуваат. Ако е жешка. Господи, Боже на силите, слушај ја молитвата. Слушај, Боже Јаковов, Боже на Жешка, како не е жешка. Погледај и види лицето на Твојот Жешка, внимавајте. Жешка, чекај, чекај. Зашто еден ден во Твоите Не е многу, не е таман. Не е таман. Повеќе сакам да бидам на Во името на Отца и Сина Амин. Амин. Светиот Дух. Амин. Амин. Бог сака милост и вистина, дава благодат и слава. Господ не ги лишува од блага оние што одат непорочно. Господ на силите, блажен е оној човек кој се надева на Тебе. Колку се мили Твоите живеалишта, Господи на силите, топне душата сакајќи да е во Господовите дворови, срцето мое и телото мое со радост се спрема кон живиот Бог. И птичката си наоѓа живеалиште, ластовичката гнездо, каде што ќе ги положи пилињата свои, а јас при олтарите Твои, Извадете ја ако треба од ова и да Цару мој, Боже мој, блажени се оние кои живеат во домот Твој, тие постојано Те фалат. Блажен е оној човек кој заштита бара кај Тебе. Дајте во нешто што да клаваме, во што да се клава. Требаше да се наполни договорот, а ви готово. Има толку во што настигна. И дожд ја покрива со благослови, минуваат од сила во сила, се јавуваат Бога на Сион. Господи Боже на силите, Не, не треба се вади директно во стоматикот. Господи Боже Јаковов, Не, надолу во стоматикот и готово. Да. И ова да го кланиме. Да, да. Не, мора, пак ќе Има, може. Повеќе сакам да бидам на прагот на Божиот дом, отколку да живеам во населбите на грешниците. Бидејќи Господ сака милост и вистина, дава благодат и слава. Господ не ги лишува од блага оние што одат непорочно. Господ на силите, Да, не мора да толку. Добро, добро. Ако може да извадите плочата. Не може, залепена е, залепена. Не може. Само она. Нема потреба. Оче, оче. Доволно, значи тоа не. Добро, таму да исчистиме. А јас при олтарите Твои, Господи на силите, Нема да залепи. Нема да стигне. Ќе видиме. Ќе не изгори. Полека, полека, полека. Ајде, уште, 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 уште. Тие наоѓаат извори во неа. Дуре, дуре, дуре. Уште нерон ќе треба. Добар си. Добар си. Добро, добро, добро. Абе, ќе се разлива, ама доста, Оче, доста. Ќе после ќе се размачка. Ќе се цело. Размачка сето, не треба повеќе, доста е. Доста е. Доста е. Доста е. Ќе се здрви ова и не го чепкајте, таман е. Стави ја внатре. Ете, чекај да здрви малку. Стави ја внатре, секој нека прави. Повеќе сакам да бидам на прагот пред Божјиот дом, отколку да живеам во населбите на грешниците. Бидејќи Господ Бог сака милост и вистина, Е, така. дава благодат и слава. Господ не ги лишува од блага оние што се непорочни. Бришете сега. Господ на силите, блажен е оној човек кој се надева на Тебе. Дај, дај. Сега. Господи, Кучијане. колку се мили Твоите живеалишта на силите, Стави ја настрана. и во чие срце Книгата кај е? Пребивајќи ја. Тој чинот е мојот, од владиката кај е? Кај е од владиката чинот? Јако не, има чин од владиката кај е? Земете го моето, ете го тука, дајте му. Боже на силите, услиша молитвата моја. Ти тука уште 11 минути. Наш погледај и види го лицето на Твојот помазаник. Зашто еден ден во Твоите дворови е подобар отколку илјада. Се подобар отколку илјада дни надвор. Повеќе сакам да бидам на прагот на Божјиот дом, отколку да живеам во населбите на безумците. Бидејќи Господ Бог сака милост и вистина, дава благодат и слава. Господ не ги лишува од блага оние што одат непорочно. Господ на силите. Блажен е оној човек кој се надева на Тебе. Колку се мили Твоите живеалишта, Господи на силите, топла е душата моја сакајќи те во Господовите дворови. Срцето мое и телото мое со радост снемат на живиот Бог. И птичката си најде живеалиште, и ластовичката гнездо каде што ќе ги положи птичињата свои. А јас меѓу прагите Твои, Господи на силите, Цар мој, Боже мој. Блажени се оние кои живеат во домот Твој, тие постојано те фалат. Блажен е оној човек кој заштита бара кај Тебе, во чие срце се патиштата Твои. Прекупајќи ја родината на гласот, тие наоѓаат излог во неа, и ноќе минува и сила во сила следуваат пред Бога на Сион. Господи, Боже на силите, услиши ја молитвата, послушај ме, Боже Јаковов. Боже, защитнику наш, погледај и види го лицето на Твојот помазаник, зашто еден ден во Твоите дворови се подобар отколку илјада дни надвор. Повеќе сакам да бидам на прагот на Божјиот дом, отколку да живеам во населбите на грешниците, бидејќи Господ Бог сака милост и вистина, дава благодат и слава. Слава на нашиот Бог во вековите на вековите. Амин. Туре, оче, оче, туре, туре. Туре, вака, гледај, снима. Ето, ето така. Колку се мили Твоите живеалишта, Господи на силите, топла е душата моја сакајќи те во Господовите дворови. Срцето мое и телото мое со радост снемат на живиот Бог. И птичката си најде живеалиште, и ластовичката гнездо каде што ќе ги положи птичињата свои, а јас при олтарите Твои, Господи на силите, Цар мој, Боже мој. Блажени се оние кои живеат во домот Твој. Почисто од дома нема да биде, а? Блажен е оној човек кој заштита бара кај Тебе и во чие срце се патиштата Твои. Прекупајќи ја родината на блажен, тие наоѓаат излог во неа, и дожде помилост благослови минува, и блажен е оној кој се надева на Тебе. Горе. Лука горе. Матеј, Марко, Лука, Јована, на десно. А чекај сега. Јована, така. Шортен како. Матеј. Матеј. Не, таму, ама треба обратно да биде отворен. Како ти? Матеј. Лицата на апостолите, на евангелистите, лицата на евангелистите. Ајде, не е толку страшно, ајде. Матеј. Матеј и Марко се свртени, само Ама само Јован. Не, Матеј од десно, обично од лева страна. Матеј, Марко. Добро, тоа е. Така, така. Святи апостоле и евангелисте Марте, моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление на душа наши. Святи апостоле и евангелисте Марте, моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление Мало важи си ги одма. Каде? Апостоле и евангелисте Каде, каде? Моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление душа наши. Ајде, уште еднаш до Марко. Апостоле святи евангелисте Марко, моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление пода душа. Ножето, дај ножето. Ножето. Тука нека биде. Евангелисте Луко, моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление пода душа наши. Святи апостоле и евангелисте Луко, моли милостиваго Бога, Ајде, ајде, ајде. да прегрешени оставление пода душа наши. Святи апостоле и евангелисте Јоване, моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление пода душа наши. Святи апостоле и евангелисте Јоване, моли милостиваго Бога, да прегрешени оставление Колку реков јас? Ова прва е? пода душа наши. Покривај. Пророци ме со истопи ќе бидам чист, извинен ќе бидам побел од снег. Дај ми да чујам радост и веселба, ќе се зарадуваат костите мои. Беше има раб. Браво. Добро, треба. Не, згрешен. Ајде. Лицето свое, јас од тај чисто срце во мене, Боже, Дух вистински обнови во мене. Не отфрлај ме од лицето свое, Светиот Дух твој не одземај го од мене, врати ми радост, спасавајќи ме, со своето моќен Дух зацврсти ме. Беззаконниците ќе ги научам да одат по твоите патишта и безбожниците кон тебе ќе се обрнуваат. Избави ме од крвта, Боже на моето спасение, и јазикот мој ќе се зарадува на твојата правда. Господи, отвори устата моја, устата моја ќе објави пофалата твоја. Ти да сакаш жртва, јас ќе ти ја принесев, но сепаленицата не ги сакаш. Жртва пред Бога е смирен дух. Срце понизно и смирено, Боже, не отфрлуваш, Господи. Направи му добро на Сион според благоволението свое, воздигни ги ѕидовите ерусалимски. Тогаш ќе ти бидат угодни жртвите на правдата, вознесувањата и жртвените сепаленици. Тогаш на твојот олтар ќе принесуваат телци. Ајде, ајде. Сврти го лицето. Деметрија. Деметрија. Жртвата пред Бога е смирен дух, срце понизно и смирено ти, Боже, не отфрлуваш. Господи, направи му добро на Сион според благоволението свое. Пичо ќе става се во со маса. Ама не може да снимаш, сад да. Вознесувањата и жртви сепаленици, тогаш на твојот олтар ќе се принесуваат телци. Ама треба уште еднаш да Беззаконниците ќе ги научам да одат по твоите патишта и безбожниците кон тебе ќе се обрнуваат. Избави ме од крвта, Боже, Боже на моето спасение, и јазикот мој ќе се зарадува на твојата правда. Господи, отвори ја устата моја, Господи, ќе ја објави пофалата твоја. Жртвата пред Бога е смирен дух, срце понизно. Господи, направи му добро на Сион. Врзи го, врзи го, само нешто, да. Не стегајте. Тогаш ќе ти бидат угодни жртвите на правдата кон тебе. Јас ќе ви го фати и ќе притисне. Избави ме од крвта, Боже, Боже на моето спасение, јазикот мој. Или вие овде, јас ќе стегнам. Господи, отвори ја устата моја и устата моја ќе објави пофалбата твоја. Овие сакаш жртви, јас ќе ти ја принесев, но сепалениците не ги сакаш. Жртвата пред Бога е смирен дух, срце понизно и смирено, Боже, не отфрлуваш, Господи. Направи му добро на Сион според благоволението свое, воздигни ги ѕидовите ерусалимски. Тогаш ќе ти бидат угодни жртви на правдата, вознесувањата и жртви сепаленици. Една минута, само една минута. Ај сто од стојате. Своја повеќе не го задржиме. Беззаконниците ќе ги научам да одат по твоите патишта и безбожниците кон тебе ќе се обрнуваат. Избави ме од крвта, Боже на моето спасение, и јазикот мој ќе се зарадува на твојата правда. Господи, отвори ја устата моја, и устата моја ќе објави пофалбата твоја. Оти не сакаш жртва, јас ќе ти принесев, но сепалениците не ги сакаш. Жртвата пред Бога е смирен дух, срце понизно и смирено. Ти, Боже, не отфрлуваш. Господи, направи му добро на Сион според благоволението свое, воздигни ги ѕидовите ерусалимски. Тогаш ќе ти бидат угодни жртвите на правдата, вознесувањата и жртвите сепаленици. Тогаш на твојот олтар ќе принесуваат телци. Помалку, помалку. Крстот, еве го, еве го крстот, што треба да сакаш жртва, јас ќе ти принесев, Малце, владика, само. Жртвата пред Бога е смирен дух, срце понизно и смирено. Ти, Боже, не отфрлуваш, Господи. Ајде, овие се врзување. Е, врзувајте се. Сите врзувајте помалку, ајде. И ти, оче наредниче, врзувајте, ајде. Сврти го лицето свое од деловите мои, избриши ги сите мои беззаконија, создај чисто срце во мене, Боже, и помисли се обнови во мене. Не отфрлувај ме од лицето свое, и Светиот Дух не одземај од мене. Врати ми ја радоста и спасување. Ајде. Секи. Својот дух. Ајде, сега ти. Има бе, си не знае. Само назад не, ова иде. Назад само ова. Е, ова што е. Само назад нема. Еве го назад и ќе очекува. Тогаш на твојот олтар ќе полагаат венци. Не го погодиле. Сврти го лицето свое мои и изближи ги сите мои беззаконија. Создај чисто срце во мене, Боже, и дух истрен ќе обнови во мене. Не отфрли ме од лицето свое и Светиот Дух не одземај го од мене. Врати ми ја радоста спасувајќи ме, и со својот моќен дух зацврсти ме. Беззаконниците ќе ги научам да одат по твоите патишта, и безбожниците кон тебе ќе сигнуваат. Извади ме од крвта, Боже, од моето спасение, и јас ќе го Антимисот. Не, ова е сигурно за покривање. Чекај, чекај, чекај. Жртвата пред Бога е смирен дух, смирено. Ти, Боже, на домот, Господи, макар и во домот на Сион свое благоговението свое. Воздигни ги зидовите пред Ти, кога ќе ти бидат угодни жртвите на правдата, вознесувањето и жртвите за валенци, тогаш на твојот олтар ќе полагаат венци. Не, отворено, отворено. Да видиме како. Сврти го лицето свое од гревовите мои, Ќе го преместиме тоа, ќе го направиме сега, нека е затворено. Ќе видиме кој ќе го отвориме првиот пат, ќе видиме. Не, не. Ќе го отвориме, ќе видиме. Полека, дај, чекај. Е, така. Ајде, ајде, ти. Господи, отвори ја устата моја, устата моја ќе објави пофалата Твоја. Прасхомидија кој ќе Господи, направи добро на Сион свое, Оди Прасхомидија пред. Дајте ово да го забришиме малку стакло. Ова не ти е по мера, значи. Само за тука. Само за тука. Пушти, пушти. Многу излегува. Многу е? И таму. Не, се исчисти, готово. Ај, Ангел. Свекници. Дарохранителница, свекници. Две на таму ќе биде. Две, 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 две. Кој треба се да запали? Каде? Кандилата кој ти? Ивица. Ивица. Ту беше. Ама нешто што ќе го мачниме. Ајде. Чекај да го пуштам натаму, за да го спуштиме, пазете, внимавајте. Света Троице, Боже наш, слава на Тебе во вековите на вековите. Амин. Одиме на пенѓари. Спасете вие малку. Направите место сега надвор, ќе излага да ја побрска. Ќе вие ќе идите? Или јас? А? Не погубувај ја душата моја со грешници и животот мој со луѓе срмници, во чии раце има беззаконија, чија десница е полна со одлуди. Јас пак одам во својата непорочност, избави ме, Господи, помилуј ме, ногата моја стои на прав пат, во собранијата ќе те благословувам, Господи. Пат напред таму. Ајде секунда. Тука преќе пат на таму. Суди ме, Господи, бидејќи одев непорочно и надевајќи се на Господа, нема да се поколебам. Ислушај ме, Господи, испитај ме, отвори ја утробата моја и моето срце. Твојата милост е пред очите мои, а јас одам во Твојата вистина со луѓе суетни и седев и со престапници на законот Твој нема да отидам. Го намразив собиравиштето на злонамерните, со нечестиви нема да седам, ќе ги мијам рацете свои во невиноста и ќе го заобиколам жртвеникот Твој, Господи, за да ја разгласувам пофалата Твоја и да ги раскажувам сите Твои чудеса. Господи, го засакав живеалиштето на Твојот дом и местото каде што пребива и славата Твоја. Не погубувај ја душата моја со грешници и животот мој со луѓе крвници, во чии раце има беззаконие. Суди ме, Господи, бидејќи одев непорочно и надевајќи се на Господа, нема да се поколебам. Ислушај ме, Господи, испитај ме, отвори ми утробата моја и моето срце. Твојата милост е пред очите мои, а јас одам во Твојата вистина, со луѓе суетни не седев и со престапници на законот Твој нема да отидам. Амин. Господи, за да ја разгласувам пофалата Твоја и да ги раскажувам сите Твои чудеса. Господи, го засакав живеалиштето на Твојот дом, местото каде што пребива и славата Твоја. Не погубувај на себе, едни на други винцот на живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вековите на вековите. Амин. Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Господи, на небото и на земјата, Ти кој што си ја основал Твојата света црква, и примерот на небесното ангелско служење си го станал свештеничкиот чин на земјата. Сега примоли и нас, кој што се молиме. И духови твоему. Чита од Светото Евангелие според Јован. Слава Тебе, Господи. Да внимаваме. Во она време беше празникот обновување и беше зима. И одеше Исус во храмот, во дремот Соломонов, а Јудејците го опколија и му рекоа: До кога ќе ги мачиш нашите души? Ако си Христос, кажи ни слободно. Исус им одговори: Ви реков и не верувате. Делата што ги вршам јас во името на мојот Отец, тие сведочат за мене. Ама вие не верувате, оти не сте од моите овци, како што ви реков. И јас ќе ви дадам живот вечен и никогаш нема да загинат и никој не ќе ги одземе од раката моја. Мојот Отец, кој што ми ги даде, е поголем од мене и никој не може да ги грабне од раката на мојот Отец. Јас и Отецот сме едно. Многая лета, многая лета, многая Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Струсил еси православие. По Твојата слава си ја покажал, Господи, утврди го ова во вечни векови и прими ги нашите молитви, непрестанно приспесувани во Него, преку Богородица, животот на се. 12, толку беше планирано. Помилуј не, Боже. Христос воскрес! Тако да просветися свет Твой пред человеки, яко да видят добрия дела Твоя и прославят Отца нашего, иже есть на небесех, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Господи, сохрани. Исус обнови живот дарам. Христос воскресе, смерти, светско прав. Исус обнови живот дарам. Христос воскресе, смерти, светско прав. Исус обнови живот дарам. Слава вишних Богу и на земли мир, в человецех благоволение. Слава вишних Богу и на земли мир, в человецех благоволение. Господи, устни мои отверзеши, устне мои возвестяат хвалу Твою. Време да се служи на Господа, Владико, свети благослови. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Амин. Помоли се за нас, Владико. Господи, стопи ваше на секое дело благое. Спомни на нас, Владико свети. Веки веков. Жезл. Благослови, Владико. И не ти смерти усмер поправ, Исус во гробе. Три пати. Другата. Не, другата точно. Другата имаше. Абе. Другата не може. Сега, сега, сега. Яко да исчезает димот, яко тает восак од лица огњан. Таму на Нема пуќе со мене, кога нема, кога нема време дека. Тако да погибнут грешници. Дај. Тако да погибнут грешници од лица Божја. Тако да погибнут грешници од лица Божја, а праведници да возвеселјат ся. Сејдение Божје се отвори. Сејдение Божје се отвори Господ, и возрадуја ся, и возвесели ся вој. Христос воскресе из мертвих, смертию смерть поправ, Иисус во гробе живот даровав. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Христос воскресе, Пази во кандилото, вана. А? Во кандилото пази. И присно и во веки веков. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За вишен мир и спасение на нашите души на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. За мир на целиот свет, за благосостојба на светите Божји цркви, соединување на сите на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. За овој свет храм и за оние кои со вера, побожност и страв Божји влекуваат во него. На Господа да се помолиме. Господи, помилуј. За митрополитот наш Јован, чесното свештенство, Христа ѓаконството, сиот клир и народот Божји, на Господа да се помолиме. За благоверниот народ наш и за христољубивата војска, на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. И на оние во гробовите. Помолиме, Господи, помилуј. Благослови го, Владико, светиот Дух. Премудрост, исправете се. Сега благословите Бога, Господа, од источник Израилеви, Спасини, Сине Божи, воскреси из мертви, кој уште. Алелуја. Чекај, чекај. Што е со трошки, да, зошто е? Елици во Христос. Три божествени петивиш и посети виноград и утврди, его же насади десница Твоја. Кирие, Кирие, епиблеψον εξ ουρανού και ἴδε, και επίσκεψε τὴν ἄμπελον ταύτην, και κατάρτισε αὐτὴν ἣν εφύτευσεν ἡ δεξιά σου. Господи, Господи, погледни од небото и види, и посети го лозје и утврди го, кое го насади Твојата десница. Господи, спаси благочестивија. Господи, спаси благочестивија. Господи, спаси благочестивија. Господи, спаси благочестивија. И услыши ни. И услыши ни. И услыши Святейшему и богопроизведеному митрополиту Святейшея митрополии Крушевскея и Демирхисарскея, нам же отцу и пастироначалнику многая лета. Высокопреосвященнейшему и богопроизведенному митрополиту Святейшея митрополии Крушевскея и Демирхисарскея, нам же отцу и пастироначалнику многая лета. Высокопреосвященнейшему и богопроизведенному митрополиту Святейшея митрополии Крушевскея и Благослови го, Владико, благовестителот на светиот апостол и евангелист Јован. Амин. Премудрост. Со внимание да го ислушаме Светото Евангелие. И духови твоему. Ќе се чита од Светото Евангелие според Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Во она време Петар стана и отиде бргу до гробот. И кога се наведна, ја виде внатре само плаштаницата и се врати, чудејќи се самиот во себе за она што се случило. Во истиот ден двајца од нив одеа во едно село по име Емаус, кое беше оддалечено од Ерусалим 60 стадии, и зборуваа помеѓу себе за сите овие настани. И кога разговараа и се прашуваа еден со друг, самиот Исус им се приближи и одеше со нив, но очите им се замрежија за да не го познаат. А он им рече: Какви се тие зборови што ги разменувате помеѓу себе, одејќи, и зошто сте нажалени? Едниот од нив, по име Клеопа, му одговори и рече: Само ти ли си туѓинец во Ерусалим, да не си разбрал што се случи во него овие дни? И ги праша: Што? Тие му одговорија: Она што стана со Исуса Назарецот, кој што беше пророк, силен на дело и слово пред Бога и пред целиот народ, како нашите првосвештеници и управници го предадоа да биде осуден на смрт и го распнаа. А ние се надевавме дека овој е што требаше да го избави Израилот, но и покрај сето тоа, Денеска е веќе трети ден откако стана ова. А и некои жени од нашите не исплашија. Тие биле рано на гробот и не го нашле телото негово. И кога се вратија, рекоа дека им се јавиле ангели и им кажале дека он е жив. Отидоа на гробот и некои од нашите и нашле исто така како што рекоа жените, ама него не го виделе. Тогаш он им рече: О безумни и тврди по срце, да верувате во сѐ што рекле пророците. Не требаше ли така да пострада Христос и да влезе во својата слава? Па откако почна од Мојсеј и од сите пророци, им говореше што е кажано за него во целото писмо. И тие се приближија до селото во кое одеа, а он се направи како да сака да продолжи. Но тие го задржаа велејќи: Остани со нас, оти денот измина и наскоро ќе се стемни. Он влезе и остана со нив. А кога седеше со нив на трпезата, зеде леб, го благослови, го прекрши, им подаваше. Тогаш им се отворија очите и тие го познаа, но он стана невидлив за нив. И си рекоа еден на друг: Зар не гореа срцата наши кога ни зборуваше по патот и кога ни го објаснуваше писмото? И во истиот час станаа, се вратија во Ерусалим и ги најдоа собрани 11-те и оние што беа со нив, кои што говореа дека Господ навистина воскреснал и му се јавил на Симона. А тие им кажаа за она што им се случи по патот и како го познаа кога го прекршуваше лебот. Тебе, кој благовестеше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Малце потивко да слушате беседата. Тоа соборно дело учествуваме сите, зашто ние сме Божјиот народ. Господ дојде на земјата за нас и за нашето спасение. Ние му дадовме крв, а тој воскресна од мртвите. И сигурно дека е многу важно да се зборува денес на трет ден на празникот Воскресение Христово, за воскресението Христово. Но зарем не е воскресение и ова што денеска се случува во селото Крушеани, на осветувањето на црквата да дојде скоро целото село? Затоа што смислата на ова осветување не сме ние, владиците и поповите, кои дојдовме од различни краишта, за да ја осветиме оваа црква. Туку Христос, кого ние го величаме, со устите наши го величаме, за тој нему да му биде седиште ова место. Тој да биде во храмот, а кога вие ќе појдете, секогаш да го најдете него во ова место. И се трудиме токму тоа да го покажеме и ние, владиците и свештениците. Да покажеме дека црквата е црква Господова, ама истовремено на светители и истовремено на луѓе смртни. И ние сме меѓу тие смртните. Ама волјата наша, добрата желба наша, не прави да бидеме различни од оние кои живеат во светот и не знаат дека треба да се исполнува волјата Божја. Не знаат или не сакаат да знаат. А вие, браќа и сестри, знаете и со вашиот прилог, со вашиот недостаток, зашто свесни сме дека никој нема толку многу за да изгради сама една црква. Но со вашиот недостаток изградена е оваа црква, со делењето од залакот, што вели нашиот народ. И оваа црква затоа ќе пребива во вековите на вековите. Кога осветивме овој престол, кој е внатре во олтарот, за да служиме во оваа црква и како што е полна денеска, да не речам и преполна, да биде и на секоја божествена литургија. Зашто на секоја божествена литургија се слави Воскресението Христово, како што денес ние го славиме. Господ затоа дојде да ни ја предаде оваа тајна на тајни. Денес како читавме токму тоа свето Евангелие, кога во вечерата Господова, во лебот и виното, кога го прекрши Господ, го распознаа Лука и Клеопа. И ние да го распознаме, зашто имаме знаци за тоа. А знаците ни ги остави самиот Господ во Евангелието и ги пренесуваме од една генерација до друга генерација. Тие знаци со кои лесно можеме да го распознаваме Бога и Неговата света волја. Е, токму тоа во суштина нас да не движи во овој живот. Зашто друг двигател и немаме. Постојат многу лажни други двигатели. Можеш човек да си го изгуби и времето и животот по разни други двигатели. Ама нема да му дадат вечен живот. Вечен живот дава само Господ, кој е воскресен од мртвите. Е, затоа воскресен од мртвите, за да даде вечен живот. А ние, учествувајќи во црквениот живот, сега особено вие од Крушјани кои имате и свој храм, многу полесно ќе биде вашиот двиг, вашето движење кон Царството Божјо. Зашто имате и простор, и место, и каде да се покажете, ама и стои да поварате. Каде да се покажете во украсувањето на овој храм. А што да побарате? Да побарате спасение и вечен живот. Тоа е најважно. Нека Господ, браќа и сестри, сите вас ве умудри и ви даде уште поголема преданост на црквата, зашто вашата преданост веќе се докажува и со ова што во ова мало село веќе има црква која е преполна од вашата заинтересираност. Не само денес да остане така, кога се осветува овој храм, туку секогаш кога ќе се служи божествена литургија, да биде преполна оваа црква. Тоа ќе ни даде радост, тоа ќе ни даде спасение пред се, што е многу поважно, да не речам најважно од се. Милоста Божја да биде со вас. Да ви помага вас, а вие да ѝ помагате на црквата како што досега тоа го правите. И секогаш да бидете под закрилата Божја, тој да ве чува, да ве пази во сите дни на вашиот живот. На многая лета, Владико. Да речеме сите од се. христијански. Да го спомне Господ Бог во своето царство, постојано, сега и секогаш, и во вековите на вековите. Архиерејството Твое да го спомне Господ Бог во своето царство, постојано, сега и секогаш, и во вековите на вековите. Блаженнейшиот архиепископ Стефан, сето православно епископство, сиот пресвитерски, дијаконски и монашки чин и сето во Христос братство наше, благочестивиот и христолюбив народ наш, христољубивата војска, оние кои живеат и престојуваат во ова село, правачите, помагачите, украсувачите, добродетелите на овој свет, свештен храм, оние кои се трудат и кои пеат во него, и сите вас кои сте собрани на ова божествено тајноходство, оние кои во него служат, оние кои се отсутни од благословени причини, да ве спомне Господ Бог во своето царство, постојано, сега и секогаш, и во вековите на вековите. Архиерејството Твое да го спомене Господ Бог во своето царство, постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Ктиторите на овој свет и свештен храм, оние кои го граделе овој храм порано во времето, и сите оние кои допринеле и сега да се окружи овој свет храм, сите упокојни отци, браќа и сестри наши, со надеж на живот вечен, оние кои ги исполнат нашето свештено предложение, живи, покојни, и сите оние кои секој од вас на ум ги има. Да ги спомне Господ Бог во своето царство, постојано, сега и секогаш, и во вековите на вековите. Амин. Яко да Царя на се. молитва пред Господот. За предложените чесни дарови на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. За овој свет храм и оние кои со вера, побожност и страв Божји влегуваат во него, на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. За да ни избави од секаква скрб, гнев, опасност и нужда, на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Заштити, спаси, помилувај и сочувај не, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Цел ден совршен, свет, мирен и безгрешен од Господа молиме. Подај, Господи. Ангел на мирот, верен водител, чувар на нашите души и тела, од Господа молиме. Подај, Господи. Простување и отпуштање на нашите гревови и погрешки од Господа молиме. Подај, Господи. Добро и полезно за душите наши, мир во светот од Господа молиме. Останатото време од нашиот живот во мир и покаяние да го завршиме од Господа молиме. Кој заради нас, заради нашето спасение, влезе у небото и се воплоти од Светиот Дух и Марија Дева и стана човек, и беше распнат заради нас во времето на Понтиј Пилат, и страдаше и беше погребан, и воскресна во третиот ден според Писмото, и се вознесе на небо и седи одесно на Отца, и пак ќе дојде со слава да им суди на живите и на мртвите, и неговото царство ќе нема крај. И во Светиот Дух, Господ, кој живот твори, кој изрекува од Отца, на кого се поклонуваме и го славиме заедно со Отца и Сина, и кој говори преку пророците. Во една света, соборна и апостолска црква, исповедувам едно крштение за опростување на гревовите, го чекам воскресението на мртвите и животот во идниот век. Амин. Да стоиме добро, да стоиме со страв, да внимаваме. Светиот принос во нив да го принесеме. Да му благодариме на Господа. Достојно и праведно е поклањати ся Отцу и Сину и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Достојно и праведно е да почитуваме и да те хвалиме, и да ти благодариме, да ти се поклонуваме секоја минута и секое мгновение. Зашто ти си Бог неистрпен, невидлив, неистрачен си ти од родно твој и од твој свет. Ти од небитие во битие не подигна и не остави да прави се, додека најаво настане воведе и твој природен царство и оставба. За сето тоа ти да ти благодариме, и да ти родно твој син е Духот твој свет, за сите знајни и незнајни, видливи и невидливи, друг се дела што не се направени. И благодариме што у нашите раце ја примаш оваа литургија, да ја пренесеш од нашите раце да ја прима. Да ја јавиш преку престојот. Ја те Господне, Господ Бог во свето царство, постојано, сега и секогаш и во вековите на вековите. Амин. Спомни не нас, Владико Свети. Света Пречиста, Преблагословена, Славна, Наша Богородица, Дева Марија. Да, на среда. Волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како и ние што им ги проштеваме на нашите должници, и не не воведувај во искушение, но избави не од лукавиот. А Твое е царството, силата и славата на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. И Духови Твоему. Главите наши да ги приклониме пред Господа. По благодатта, добрините што вие народниот Твој Син, со Него кој си благословен со Пресветиот и Благиот и Животворниот Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Да, ми спасна главата, Отца и Сина, Отца и Сина, и Духа Святаго. Амин. Се причестува челото Отца и Сина и Духа Святаго. Амин. Се причестува Александар, Отца и Сина и Духа Святаго. Амин. Се причестува челото Божие Стефан, имя Отца и Сина. Се причестува челото Божие на десната рака. Имам едно кукле тука мало, чекај. Аха. О, тоа ми е пријателче. Види, да, дека тука. Ајде, кукле. Јана беше ова. Јана. Дајте со Јана. Ајде, чекај. Ам, како правиме со тоа? А? Има раката. Здраво. На здравје. Пеј. Ќе го лекуваш како бебе. Ајде. Се причестува челото Божие Благој. Опа, дијакон Ангел. Амин. Се причестува челото Божие Благој, преблагоја си. Имя Отца и Сина и Духа Святаго. Амин. Се причестува челото Божие Кире, па на ме најде. Браво. Ивица. И Сина. Се причестува челото Божие Александар, нагоре главата, запали ја, како отвори, отвори, отвори. Ајде така. Слушам, ја отворам што тој. Име да беше трајше. Ја отвори. И Сина и Духа Святаго. Се причестува челото Божие, името. Отца и Сина. Амин. Се причестува челото Божие, името. Ајде, Марко. Отецот на светилите, слава и благодарност и поклонение ти вознесуваме на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Христос воскресе из мертвых, смерти успех поправи, сущим во гробе живот даровал. Христос воскресе од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им подари. Христос воскресе из мертвых, смерти успех поправи, сущим во гробе живот даровал. На Господа. И се свети, помилуј, Господи, благи човеколюбец. Амин. Навистина воскресе! Навистина воскресе! Навистина воскресе! Немаше да ви се обраќам повеќе, зашто сметам дека доволно беше и тоа што слушавте, ама толку сум воодушевен, не затоа што од мене прво осветување сам, првото осветување што манастирот Свето Преображение Господово во Крушево, ама тоа беше архиепископот Охридски и македонски господин Стефан и тој го направи осветувањето. Ова е прво мое осветување и јас сум радосен во оваа епархија. Зборам и јас сум радосен, а гледам по лице на вашите кај вие. Господ нека даде да се црквуваме и да се причестуваме во овој храм. Вие видовте дека јас седев, не ја завршувам литургијата, додека не се причестат сите што се подготвени за причест. Зашто литургијата е тоа да се причестуваме на најважното, се молиме, почнуваме, 2 сати служиме, за да се причестиме со телото и крвта. Затоа да се причестуваме во овој храм, кој е ново осветен и кој е ново собиралиште на Црквата Божја во ова село. Да сте здрави и живи, а сега придете да примите напора и од кошулата која ја раслековме, со која ја осветувам црквата, а кој е благослов специјален за секој двор. Да сте здрави и живи. Господи, сохрани го, на многая лета, на многая лета, на многая Лета.